jaz sem Viktor Mitevski, po profesiji sem ekonomist, inako po ubeduvanje sem predprijemač. Zašto go velam to je zato što se obidvam života da go živam vo duhot na predprijemištvoto i sekoja jedna работа koja što ja pravam, gledam da bide izvodljiva, da bide predprijemnički odmislena i нели предприемачите се вели дека не зборуваат за проблемот, туку го решаваат, така што гледам во секој мој во секоја моја активност во животот да ја применувам таа премиса. Првото постигнување е тоа дека сум во светот на предприемништвото од мои 17 години. Второто постигнување претпоставувам дека е сум бил во нивните чевли. Значи, сум бил во ситуација каде што сум презентирал пред инвеститори, но истовремено преку програмите и преку работата каде што сум ја работел досега поминале преку 150 бизнеси, не само во Македонија, туку и во Америка каде што студирав, каде што имав можност да бидам дел од еден од најуспешните универзитетски акцелератори, не само во Америка, туку и во целиот свет. Упорност и желба за учење. Подготвеността да пилотирате, да ја промените, да бидете флексибилни во тоа што го работите, да се прилагодите на пазарните потреби, е може би клучно за раст на еден предприемач. Првиот потенцијал кој што овој бизнес го има е фактот дека продаваат на бизнеси, решаваат проблем на бизнеси, кој што го имаат воочено од пракса. А второ, ова е тим кој што е составен од луѓе од праксата, кој што немаат никакво техничко искуство и знаење, и многу силен технички тим кој што може тоа да го преточи во соодветна алатка или на крајот на денот услуга. Може би нема да биде тоа што го очекувате, ама јас во животов не се водам нити од мисли, нити од идоли. Животот го живеам така како што верувам дека треба да биде живеен во моментот, размислувајќи и очекувајќи ја иднината.